Добровечер, лулко на непокорот. Добровечер, ВМРО, ДПМНЕ и Коалиција за подобра Македонија. Почитувани вевчанци, почитуван пратеник во собранието на Република Македонија, господин Крсто Муковски. Почитуван сегашен и иден градоначалник на Вевчани, господин Цветомир Угриновски. Почитувани гости, браќа и сестри, ми представува особена чест и задоволство што вечерва ви се обраќам како носител на победничката листа на ВМРО-ДПМНЕ на престојните локални избори. Чест е да се говори од оваа говорница. Чест е да се говори затоа што Вевчани е бастион на ВМРО-ДПМНЕ. Голема е честа да се биде носител на листа, но и голема е одговорноста. Благодарам на можноста дадена да ги реализирам сите своји идеи за доброто на Вевчани. Им благодарам на сите што ја препознае мојата креативност, упорност и истрајност. Истрајност во работата, со тој дух, духот на непокорноста, продолжуваме со нови успеси во Вевчани. Изминатите години во Вевчани беа реализирани многу проекти. Од 15 октомври Советот на Општина Вевчани продолжува да работи за подобар живот на сите рамо до рамо со градоначалникот. Вашиот глас, даден на 15 октомври за ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија, значи нови инфраструктурни проекти, нови социоекономски проекти, проекти во образованието, проекти во културата, проекти во спортот, проекти за подобар живот. Ние сме тие што го градиме Вевчани. Ние сме тие што ќе продолжиме да градиме иднината на Вевчани. И ве повикувам сите, придружете ни се кон прогресивниот тим, кон прогресивните идеи, заедно да действуваме во насока за подобрување на живеењето во Вевчани. За таа цел потребно е освоено мнозинство во Советот, со најмалку 7 советници. Почитувани вевчанци, за окружен број 13 на локалните избори е пат кон подобар живот и пат кон продолжување на прогресот на Вевчани. Овие локални избори се референдуми за Македонија. Дали понатаму ќе продолжи да оди по овој темен пат или ќе продолжи и ќе се врати на светла патот што води кон светлата иднина. На 15 октомври излегуваме масовно за да го дадеме гласот за ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија. На 15 октомври зачекоруваме во нова ера. На 15 октомври го заокружуваме бројот 13. Да живее Вевчани, да живее ВМРО-ДПМНЕ, да е вечна Македонија!